Вандализам на паркинг во Штип. Гледачи на телевизија Стар алармираат за уништени автомобили на паркингот кај детската градинка Астибо. Ова е местото каде по информации на наши гледачи неколку вечери по ред се крешат стакла на автомобили. Возилото Голф останало без задно стакло и со оштетено предно. Веројатно како резултат на удари со камен или пак со некој потежок предмет. Според извори на телевизија Стар, во прашање се не една, туку неколку возила што упатува на претпоставка дека не се работи за лична одмазда, туку за класичен вандализам. Ова не е прв пат да се оштетуваат паркирани возила во Штип. Граѓаните се категорични дека сѐ она што е оставено надвор е изложено на ризик. Вандалите, па шо и текне. Радио, гуми, бензин крадат. А, оштетуваат, па, оштетуваат се, како не. Ако е на лошо место, може да и тоа да се деси, шо. Претерано. Уште како не се оштетува? Сега да го паркирам колото тоа да ми го скрши стаклото. Зашо да ми го скрши? Од СВР Штип информираа дека пријави за уништување на возила, конкретно на паркингот кај спомнатата градинка, нема. Досега полицијата има добиено две пријави за оштетување на возила, едната на улица Васко Карангелески, а другата на Славчо Стојменски. Пред неколку месеци, жители на улицата Сутјеска пак алармираа за уништени гуми, исто така на паркирани автомобили.